Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате јавна презентација на Android GIS апликацијата за културните, природни и други атракции во југозападниот плански регион. Меѓународна конференција за мирно решавање на работни спорови, Охрид од денеска до 22 октомври, е домакин на петтиот конгрес на еколози, што го организира Македонското еколошко друштво. Во Охрид денеска се одржуваат денови на доживотно учење во организација на отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Кузман Шапкарев. Продолжува акцијата за собирање помош во прехранбени продукти и средства за лична хигиена, што се спроведува во рамките на кампањата Недела за борба против гладта. Започна изборните действија. Државната изборна комисија, откако денеска ја доби одлуката за распишување на предвремените парламентарни избори на 11 декември. Председателот пак на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски ги покани меѓународните организации да ги наблюдуваат изборите. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрај нив и изборна вести од светот и спортот. Вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Android апликација за културните, природните и другите атракции во југозападниот плански регион. Председател на Собранието Трајко Велјановски ги повика меѓународните организации да ги наблюдуваат изборите. Европскиот робот Шиапарели денес слетува на Марс. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија. О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во организација на Центарот за развој на Југозападниот плански регион се одржа јавна презентација на Android GIS апликацијата за културните, природни и други атракции во Југозападниот плански регион. Апликацијата е една алатка која што ќе им послужи на туристичките водичи и работници и секако на туристите. Тие преку Play Store ќе може да ја спуштат Android апликацијата и на некој начин да ги води низ регионот до сите културни и природни туристички атракции. Во Охрид се одржа јавна презентација на Android GIS апликацијата за културните, природни и други атракции во југозападниот плански регион. Корисниците на Android уреди одсега ќе може да се информираат за туристичките атракции на Охрид и останатите општини во југозападниот плански регион преку апликацијата Southwest Macedonia Attractions, која веќе е достапна на Play Store. Ова е денешен продукт, е практично една алатка која ќе им послужи на сите што се бават со туризам, значи туристички агенции, туроператори и сите водичи туристички и така натаму, и секако на оние потенцијални гости туристи, преку Play Store да ја сметнат оваа Android GIS апликација и на некој начин да ги води низ регионот до сите туристички атракции. Android апликацијата е на англиски јазик и ја изработи специализираната IT компанија GIS Data. Апликацијата користи GIS мапи, содржи пребарувања по општини и категории, а нуди и можност за оценка на атрактивноста. Исто така може има пребарување каде што правиме селекција на местото каде што се наоѓаме и сакаме во близина да ги видиме сите локации кои што се наоѓаат во таа околина околу нас. Исто така, значи имаме детален опис на секоја атракција, значи слика, опис, како и секоја локација да може да се ретингова. Презентацијата е во организација на Центарот за развој на Југозападниот плански регион, а проектот е поддржан од Германското друштво за меѓународна соработка, како и Швајцарската агенција за развој и соработка.
Меѓународната организација на трудот во Охрид одржува дводневна меѓународна конференција на тема мирно решавање на работни спорови. На оваа конференција учествува експерти и представници на релевантни институции од земјава, регионот и Европската унија, а главна цел е да им се овозможи на работниците и работодавачите да изнајдат заемно и прифатливо решение преку соодветна доброволна вонсудска постапка за решавање на индивидуалните и колективните работни спорови со помош на лиценцирани помирувачи или арбитри. Механизмот за мирно решавање на работните спорови што неодамна беше воспоставен во нашата земја, допринесува за побрзо, поефикасно и бесплатно вонсудско решавање на работните спорови, независно дали се работи за колективни и индивидуални работни спорови. Од овој нов механизам имаат полза и работодавачите, и работниците, но и самата држава. Кај нас системот заживеа од јануари 2015 година со стапувањето во сила на Законот за мирно решавање на работни спорови. Значи почнавме од нула, постигнато е многу, се надевам дека она што оние резултати кои што се до сега постигнати, односно регистрираните решените случаи, ќе бидат мотив и поттик за луѓето да почнат да се обраќаат, да го користат овој механизам за мирно решавање на работни спорови наспрем нели поведувањето на судските постапки. На конференцијата беше презентиран и прирачникот за професионални помирувачи и арбитри, кој ќе им помогне да ги развијат практичните знаење и вештини за поефикасно управување со процесот на разрешување на споровите меѓу работодавачите и работниците. На оваа конференција беше одржан и првиот состанок на новоформираната Асоцијација на помирувачи и арбитри во работните спорови, на кој се разгледа досегашниот прогрес во оваа област, како и предизвиците и начините за понатамошно подобрување. Треба да се има во предвид дека може да се решават индивидуални спорови. За сега такви спорови официјално немаме завршени. Меѓутоа, тие овозможуваат помош на мирен начин да се реши спорот во случај на отказ и во случај на прашања, проблеми околу неисплаќање на плата и надоместоци на плата од работен однос, така да ова е една добра можност да овие прашања, доколку се актуелни, а верувам се актуелни во нашиот економски систем, да можат работниците, доколку сметаат дека им се проблематични или работодавачите, да се обратат кон нас, кон помирувачите арбитрите и да помогнеме на мирен начин да ги решат овие проблеми. На конференцијата учествуваа експерти и представници на релевантни институции од земјава, регионот и Европската унија. Учесниците на оваа конференција исто така дискутираа и за функционирањето на механизмите за мирно решавање на работните спорови во Унгарија, Ирска, Руманија, Бугарија, Црна Гора и други земји. Охрид од денеска до 22. октомври е домакин на петтиот конгрес на еколозите што го организира Македонското еколошко друштво. На конгресот учество ќе земат стручни лица од областта на екологијата од 9 земји од регионот. Ќе бидат презентирани последните сознанија, последните од областта на екологијата во земите од Балканот и во Југоисточна Европа. Петтиот конгрес на еколозите со меѓународно учество во наредните неколку дена ќе донесе околу 280 презентации од повеќе земји, а најмногу од Балканот и Југоисточна Европа. Презентациите ќе бидат распоредени во 9 тематски области. Тоа се главно научни презентации на кои што ќе се прикажуваат, односно представуваат резултати од научните истражувања, кои се надевам дека ќе најдат соодветна апликација за подобрување на животната средина, екологијата воопшто, се разбира, заштитата на природата и особено биолошката разновидност. Еколошките предизвици во Македонија се бројни, а пред се тоа се и глобални предизвици со кои се соочува целиот свет. Станува збор за сериозно загрозување на природата и биолошката разновидност. Може би тоа директно не го засега човекот, па затоа сме малце подалеку од тие теми, но сепак тоа е еден горлив проблем на кој што треба да обрнеме внимание. И заради тоа и голем дел од презентациите се токму посветени на оваа проблематика. Актуелните теми се уште постојат, односно загадувањето на воздухот, на почвата, на водата, нерационалното искористување на природните ресурси, се уште теми кои предизвикуваат, побудуваат интереси, кои бараат соодветни решенија.
Робертина Брајановска, директор на Канцеларијата на Македонското еколошко друштво, вели дека ова друштво се занимава со спроведување голем број проектни активности кои се однесуваат на заштитата на природата и биодиверзитетот во Република Македонија. Например, зачувувањето на Балканскиот рис, мониторинг и спроведување мерки за заштита на различни видови птици, на различни значени растителни подрачја. Исто така спроведуваме активности за валоризација и предлози за даваме предлози за прогласување на одредени подрачја за заштитени и така натаму. Но она што е битно да се каже дека нашите активности се поврзани со голем број различни засегнати страни во Македонија, па и од соседните земји. Значи, во спроведувањето на сите проектни активности најчесто ги вклучуваме и луѓе од на локално ниво. Одржувањето на овој конгрес е од големо значење за еколозите од Македонија со оглед на тоа што ова е единствен научен собир од ваков тип кај нас. Работата на конгресот ќе се одвива во повеќе секции кои се однесуваат на проучување на популации и екосистеми, хидробиологија, биодиверзитет, шумарство и земјоделство, управување со природни ресурси, загадување и заштита на животната средина, урбана екологија и еколошка едукација. Овој голем собир на еколозите се одржува еднаш во 4 години, а првиот беше одржан во 1997 година. Во Охрид денеска се одржуваат денови на доживотно учење во организација на отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Кузман Шапкарев. Оваа манифестација е од регионален карактер, а има за цел заедно со финансиските поддржувачи да ја подигне свеста за потребата од доживотно учење на секој поединец. По 13-ти пат во Охрид беше отворена кампањата Денови на доживотно учење 2016, која има цел да го промовира концептот на доживотно учење како учење и образование кое се стекнува во текот на целиот живот, независно од возраста, полот и етничката припадност. Кампањата е во организација на отворениот граѓански универзитет за доживотно учење Кузман Шапкарев, а финансиски поддржан од Република Германија. На регионалната манифестација се обрати претседателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска, порачувајќи дека концептот на доживотно учење е проверена практика во европските земји и подразбира образование кое се стекнува во текот на целиот живот, независно од возраста, полот и етничката припадност. Доживотното учење покрај другото е и моќна алатка за намалување на невработеноста, градење на култура на учење и градење на општество базирано на знаење. Во рамките на проектот за доживотно учење кој во Република Македонија започна да се реализира во 2002 година, реализирани се бројни активности како што се конференции, работилници и културни случувања. Преку тие активности се врши подигнување на јавната свест за образованието на возрастните, а паралелно секоја година се креираат нови програми кои се базираат пред се на потребите на пазарот на труд. Доживотното учење се однесува на учење за време на целиот живот заради унапредување на знаењето, вештините и компетенциите во рамки на личното, граѓанското, општественото или професионалното делување на поединец. На оваа манифестација ќе имате можност да се запознаете со одредбите од Законот за образование на возрастни, како и со местото, статусот и значењето на Народните универзитети за образование на возрастни во Германија. Посебно интересни ќе бидат и анализите за активностите на локалната самоуправа за поддршка на обуки за возрастни и реализираните проекти, истакна претседателката Конјановска. Целта на оваа манифестација е заедно со финансиските поддржувачи да ја подигне свеста за потребата од доживотното учење на секој поединец. Деновите на доживотно учење се одржуваат под покровителство на Министерството за образование и наука уште од 2002 година. Преку Центарот за доживотно учење, Македонија во последните 13 години одржува чекор со европските трендови на промоција на доживотното учење. Продолжува акцијата за собирање помош во прехрамбени продукти и средства за лична хигиена, што се спроведува во рамките на кампањата «Недела за борба против гладта», што се одбележува од 16. до 22. октомври. По традиција, Општина Охрид се вклучи и годинава во одбележувањето на «Неделата за борба против гладта».
По традиција, Обштина Охрид и годинава се приклучи во одбележувањето на неделата за борба против гладта. Овој пат се донираа прехранбени продукти и средства за лична хигиена купени од маркетот Тамаро. Суштината на оваа кампања и заедничкиот настап на Обштина Охрид и Црвениот крст, како што истакна градоначалникот Никола Бакрачевски, е да се подигне свеста кај граѓаните за солидаризирање и помош на оние на кои им е најпотребна. Ваквите активности кои што биваат потикнувани од нас пробудат масовност пред се меѓу населението во Охрид, да го потикнат нивниот солидарен дух и хуманитарната компонента, да што повеќе и масовно се вклучат во оваа активност, да ги помогнат охријани, да ги помогнат своите соседи, граѓаните кои што живеат во нивното обкружување, можеби некои категории кои што и самите тие добро ги познаваат, или преку Обштинската организација на Црвен крст, која што најдобро ги распознава таквите категории на граѓани. Обштината, како што нагласи Бакрачевски, постојано е вклучена во вакви активности со кои во континуитет им се помага на социјално ранливите семејства. Тоаш кога се наложува потреба за помош на некои семејства, значи ургираме интервентно, односно интервентно помагаме. До сега сме го правиле со неколку семејства, охридски семејства, во смисла на донирање на помош во основни животни намирници, прехранбени продукти или средства за лична хигиена, или за одредени категории на граѓани или семејства и еднократна парична помош. Тоа го правиме и преку програмите на Обштина Охрид, како што е програмата за субвенционирање на дел од комуналните давачки пред секој охридските јавни предпријатија во висина од 600 денари. За оваа година, значи, во таквата програма се вклучени дури 236 семејства кои континуирано во текот на целата година добиваат субвенции, односно 600 денари од сметките кои што ги имаат према јавните предпријатија за снабдување со вода, одведување на отпадни води и комунален отпад и за гробарина. Една од ваквите активности е и стипендирањето на учениците и студентите, а исто така помош се дава и на семејствата чии домови биле зафатени од поплави или пожар. Според председателот на Обштинската организација на Црвениот крст, Сашо Точков, одбележувањето на неделата на гладта започна на 16. октомври, кога се одбележува и Светскиот ден на храна. Имаме одзив на охриѓани, секако ова е специфичен пример кој што го негува Обштина Охрид и со чија помош и со работка секоја година реализираме оваа кампања и односно собирна акција. Сакам да изразам благодарност од името на Црвениот крст и од името на сите оние кои што ќе ги користат овие производи, до градоначалникот од Обштината Охрид, до секретарот, до советниците, директорите на јавните предпријатија, до сите охријани, до сите фирми и институции кои што се вклучија, и ги охрабрувам оние кои што не се вклучија до сега тоа да го направат до недела, значи до 24. октомври ќе биде акцијата. Отворени сме секако да ги примиме сите барања и потреби на оние кои што можат да донираат, сакаат, а не можат да ги достават или на било кој начин технички да помогнеме. Во денешната акција се приклучија и првите луѓе на локалните јавни предпријатија кои исто така донираа продукти кои ќе им бидат од огромна помош на граѓаните што живеат на работ од екзистенцијата. Обштина Охрид покрај оваа солидаризација обезбеди средства за уште 70 хуманитарни пакети кои ќе бидат поделени в петок. Неколку години со ред бројот на семејства кои живеат на работ на екзистенцијата и се обраќаат за помош до Црвениот крст се движи околу 500. Започна изборните дејствија. Државната изборна комисија, откако денеска ја доби одлуката за распишување на предвремени парламентарни избори на 11. декември, одржа седница на која што беше усвоен роковникот за извршување на изборните дејствија.
Врз основа на роковникот за извршување на изборните действија, избирачкиот список ќе биде ставен на увид на 28 октомври, а увидот ќе заврши на 11 ноември. 10 дена подоцна, односно на 21 ноември, Државната изборна комисија ќе го заклучи избирачкиот список, а на 1 декември треба да го подпише. За време на јавниот увид, како што објави членот на Државната изборна комисија Субхи Јакупи, право да се пријават за гласање ќе има 30.447 гласачи, кои беа со спорни записи за време на последното прочистување на избирачкиот список. Пријавувањето за гласање на македонски државјани кои живеат во странство може да започне веќе од утре, зашто Државната изборна комисија веќе има изготвено посебна апликација. Ова апликација веќе од утре треба да биде поставена на веб страната на Државната изборна комисија. Пријавувањето и на овие граѓани ќе трае исто така до 11 ноември. Листите на кандидати за пратеници и политички партии и независни кандидати треба да бидат доставени до Државната изборна комисија најдоцна до 11 ноември на полнок, а ждрепката за редоследот според роковникот треба да се одржи на 20 ноември. Изборната комисија започнува на 21 ноември, а завршува на 9 декември. Според роковникот што го усвои ДИК, партиите до комисијата треба да достават три финансиски извештаи, и тоа на 1 декември, 10 и на 26 декември. Членовите на Државната изборна комисија ги прецизираат документите што ќе бидат потребни за лицата кои живеат надвор од Република Македонија повеќе од 3 месеци, а не се евидентирани дека се иселени, за да можат и тие да се пријават и да гласат на престојните предвремени парламентарни избори. Председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски ги покани меѓународните организации да ги наблюдуваат изборите на 11 декември. Според роковникот на Државната изборна комисија, барање за наблюдување на предвремените парламентарни избори може да се поднесе од денот на распишување на изборите заклучно со 6 декември. Председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски денеска упати покани до председателот на Парламентарното собрание на ОПСЕ Кристине Мутонен, председателот на Европскиот парламент Мартин Шулц, председателот на Парламентарното собрание на Советот на Европа Педро Аграмунд и председателот на Парламентарното собрание на НАТО Майкл Тарнер да учествуваат во наблюдувањето на предвремените избори на пратеници. Според роковникот на ДИК, барање за наблюдување на предвремените парламентарни избори може да се поднесе од денот на распишување на изборите заклучно со 6 декември. Во изборниот законик во членовите 161 и 162 е предвидено дека целиот изборен процес да може да го наблюдуваат меѓународни организации и представници на странски земји и регистрирани домашни и странски здруженија на граѓани во чии статути е вклучено началото на заштита на човековите права. Сите телевизии и радија кои што ќе имитуваат платено политичко рекламирање за време на изборната кампања, најдоцна до недела треба да достават ценовници, како што соопштува Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Рокот за доставување на ценовниците тече од вчера. Ценовниците треба да се достават до Агенцијата, до Државната изборна комисија, Државниот завод за ревизија и до Државната комисија за спречување на корупцијата. Сите телевизии и радија кои ќе емитуваат платено политичко рекламирање за време на изборната кампања, најдоцна до 23 октомври треба да ги утврдат и достават ценовниците, во кои цената по секунда за платено политичко рекламирање нема да ја надминува просечната цена на рекламирање пресметана во последните 3 месеци пред денот на распишување на изборите. Како што соопштува Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, рокот за доставување на ценовниците тече од вчера. Ценовниците треба да се достават до Агенцијата, Државната изборна комисија, Државниот завод за ревизија и до Државната комисија за спречување на корупцијата. Според изборниот законник, радиодифузерите се должни до започнување на изборната кампања најмалку два пати да ги објават ценовниците за платено политичко рекламирање на своите програми. За време на изборниот процес не е дозволена промена на ценовниците. Ценовниците до Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги можат да се достават до архивата на агенцијата или на имејл адресата contact@avmo.mk.
Вестите од спортот ви известуваме за теквондо клубот Хваран Китафа од Лескоец, кој што ќе земе учество на престојниот меѓународен теквондо Итафа турнир во Зрече, Словенија, следниот викенд. Во спортскиот блок и за фудбалската лига на шампиони, каде што синоќа се одиграа мечевите од ЕФГ и Х групите, додека вечерва со останатите надпревари од А, Б, С и Д групите ќе се комплетира третото коло. Теквондо клубот Хваран Китафа од Лескоец Охрид, викендов кој доаѓа, ќе учествува на меѓународниот теквондо Итафа турнир во Зрече, Словенија, кој е еден од најпрестижните турнири на Балканот. На турнирот во Словенија под водство на Маријанчо Лазарески, црн појас четврти дан, поранешен светски вице-шампион, и Миле Климовски, ќе настапуваат вкупно 12 надпреварувачи, од кои Крстески Давид, Крстески Марио, Јанеска Елена, Јанески Антонио, Димов Јане, Митревски Христијан, Велковски Давид, Димитриевич Божидар, Спасеска Јана, Јовановски Александар, Кузмановски Климент и Трифуновски Филип. Од клубот се надеваат на добри и позитивни резултати, како и на претходните турнири на кои учествуваа. Денеска во регионов превладува врнежливо време, а најавата на метеоролозите е дека вакво време ќе имаме и во текот на ноќта. Во дневникот на регионалната телевизија, од 2 минути за временската прогноза, следува метео. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.